Добро, денеска го остваривме нашето право на гласка, јас и мојата сопруга, како кандидат за пратеник од ВМРО ДПМН. Денешниот ден го сметам како ден кој што е празник на демократијата, на кој што граѓаните ја доаваат или ја одземаат довербата за оние кои што треба да ја водат државата во наредниот период, и секако е вториот круг за гласање за председател на Република Македонија. Сега за сега изборите се одвиваат мирно, фер во една фер и коректна атмосфера. Се надевам дека вака ќе заврши целиот изборен ден без никакви посериозни конфликти и нарушување на изборниот процес, бидејќи целта на сите политички субјекти кои што учествуваме во изборната кампања е пред се фер и демократски избори.